Интересна и топла, полна со нежност и амбиција. Таква сторија ќе гледате во Вчерашни. Сторија за Милан, момче од Скопско Маџари, навидум обично момче кое сака сѐ што сакаат младите. Кладилница, брзи кредити, бавно југо, викенд забава со домашна ракија и експертизи на Фејсбук за социополитичката состојба. Но еден ден Милан се разбуди, стана и го деактивираше својот Фејсбук профил. Никој не веруваше. Животот е поише од Фејсбук и од фејк потврдување на исправноста на твоите ставови од некои си истомисленици кои наводно се твои пријатели на Фејсбук, а уствари се у Фејсбук бабл. Се некој нула и кец таму у некој код. Не, не можам да кажам дека не се секирам, се секирам многу, код, не знам, во некоја секта да не влезе, не знам, место да се расправа за политика на Фејсбук и да му фрча вируси од порно сајтови, тој зел да чита книги, бе, книги. Абе, ја немам Фејсбук. И шо ми фали ако немам Фејсбук? Тебе шо ти фали? Правите пријатели сите знаеме дека се у кафана, нели, тате? Значи, се надвор, Така е. Дружба, другари. Е, баш, пошто не верувате, баш сега ќе видите што е прави другари, што се. Е, кога си надвор, секој може да ти биде пријател. Извинете, може ли се придружам? Извинете, може ли се придружам? Извинете, може ли се придружам? Вие се лапаат, изгледа.